Ми претставува огромна чест и задоволство што и оваа година во Собранието го обележуваме 5 мај, Денот на македонскиот јазик. Оваа година нашиот фокус е насочен кон една суштинска алка на општеството, изучувањето на јазикот во образованието. Како повод го имаме јубилејот 80 години од излегувањето од печат на првата македонска граматика од Круме Кепески, со која стандардизацијата на јазикот влезе во пракса. Љубовта кон народниот јазик е наша должност и наше право. Ние имаме и право и должност да го браниме нашиот јазик. И тоа право ни е свето. Верата и јазикот, тоа се душата на еден народ. Опасноста што му се заканува на нашиот народ од страна на пропагандите, не само што не обврзува, туку и ни дава полно право да ги употребиме сите средства за да го зачуваме нашиот народен јазик и интереси. При тоа, ние не посакуваме ништо туѓо, туку го браниме само своето.